Уцени, подсмев, навреди и омаловажувања. Бугарија и Грција продолжија оркестрирано со нивната реторика која се должи на сервилноста на доскорешната власт, но она што го правеа СДСМ и ДУИ нема да го продолжи владата предводена од ВМРО ДПМН. По последните реакции од јужниот и источниот сосед дека власта во Македонија не била подготвена за Европската унија и не го познавала меѓународното право, премиерот им порача да си ги преиспитаат изјавите, бидејќи времето на омаловажувања помина. Христијан Мицкоски со различен тон кон Радев и Мицотакис, наспроти нивниот дрзок однос. Време е да се градат мостови, да се разговара за развој, просперитет и економска соработка помеѓу земјите од Балканот, а навредите да се остават во минатото. Јас сум навикнат на омаловажување и навреди. Некако целиот мој живот е така проследен, но некако па секогаш на крај победувам. Ако тие одлучиле така да терат, јас мислев дека ваквиот тип на несување сме го оставиле во средниот век. Мислев дека сега во 21-виот век треба да зборуваме како заеднички да ја развиваме нашата заедничка економија, образование, туризам, луѓето да ги вмрежуваме, да ги сближуваме. Мора да се навикнат на политичари кои што се тука да ги штитат интересите на граѓаните, да работат за доброто на татковината, за иднината. Поданичката политика на СДСМ и ДУИ направи проблеми и во Албанија, коментира Мицкоски за последните случувања со бугарската пропаганда кај западниот сосед и пописните резултати. Па се поставува прашањето, ако има толку попишани бугари во Албанија, дали може би услов за Албанија во напредокот кон Европската унија, исто така ќе биде внесувањето на тоа малцинство во Уставот, како што тоа важи за нас. Јас би рекол дека таа асимилаторска политика од страна на нашиот источен сосед не е само кај македонците. Ако ги видите бројките, ќе видите дека таа зафаќа голем дел и од останатите граѓани во Албанија. И тоа е нешто кое што мислам дека треба посериозно да се анализира. И сега се поставува прашањето, бидејќи во Албанија има скоро три пати повеќе кои што се изјаснуваат како делот бугарската зедница, дали и за Албанија ќе имаме услов да тие бидат во преамбулата на Албанија или нема, бидејќи три пати повеќе има граѓани на Албанија што за себе велат дека се дел од бугарската зедница од тие кои што велат дека се во Македонија. Соработка, размена на искуства, градење мостови помеѓу граѓаните, отворање пат за заеднички економски развој. Ова се клучните постулати за градење на добри односи со соседите, но само доколку се исклучат пропагандите и политиката на асимилација од бугарска страна и омаловажувањата и навредите од грчка страна. Според пораката која Мицкоски ја испрати до челниците на Бугарија и Грција, тие ќе треба да се одвикнат од политичари со свитка на кичма.